Добро утро за нашите гледачи на канал 5 телевизија и Здрава Македонија. Знаеме дека во Македонија и пошироко подпомогнатото оплодување или во народот познато како инвитро оплодување, за жал стана речиси тренд и секое второ семејство има потреба од истото. Постои помош од државата или ваучери и се оно што постои како помош и поддршка ја имаме. До нас како редакција често стигнуваат прашања на кои сакавме да ви одговориме. Веќе во јавноста почесто се станува родител во подминати или по возрасни години, па затоа и сакаме да бидеме информирани и точни, да ги имаме сите потребни информации кои ги имаме во нашата држава. Фондот за здравствено осигурување ги отвори вратите и ни одговори на сите прашања кои стигнаа до нашата редакција. Денеска, ова утро, сите прашања ќе ги одговориме со член на Комисијата за биомедицинско подпомогнато оплодување или во народот познато како инвитро оплодување од Фондот за здравствено осигурување. Чисто и задоволството да на прашањето ни одговори е госпоѓа Силвана Андов. Добро утро. Добро утро. Благодарам за поканата и можноста да разговараме на оваа тема. Госпоѓа Силвана, која е правната регулатива за остварување на ова право? Правото за биомедицинско подпомогнато оплодување е регулирано со закон за БПО, кој што е во примена од 2008 година, од кога всушност и почна овој начин на лекување на инфертилитетот во Република Македонија, како и со законот за здравствено осигурување, во кој што е регулирано дека право на инвитро имаат осигурените лица најмногу до трет обид за прво, второ, трето и четврто дете. Исто така, со Законот за здравствено осигурување е регулирано е и дека учесниците во оваа постапка се ослободени од плаќање на партиципација. Врз основа на законот, фондот има донесено подзаконски акт, односно правилник. Во овој правилник е регулиран потесно начинот, постапката, условите на остварување на ова право, како и начинот на плаќање во установите кои што имаат склучено договор со фондот за остварување на право на БПО. Кога зборуваме за постапката, постои административна и медицинска постапка, па граѓански да објасниме и да доближиме до сите оние семејства кои имаат потребата да се обратат. Постапката за инвитро оплодување почнува со матичниот гинеколог, односно избраниот лекар-гинеколог на осигураничката, кој што има можност да даде упат до здравствени установи, каде што фондот има склучено договор, на товар на средствата на фондот да ги реализират и да ги направат сите анализи потребни за вклучување во постапката. Дополнително ќе појаснам и дека и прегледите и сите услуги кои што се прават кај избраниот гинеколог се бесплатни. Врз основа на прибавената, односно собраната медицинска документација, избраниот лекар-гинеколог издава предлог за БПО. Заедно со предлогот, осигурениците потребно е да пополнат барање и изјава подпишана од двајцата партнери. Оваа документација, заедно со медицинската документација, се поднесува во некоја од подрачните служби на фондот или во централната служба на фондот, во архивата на улица Македонија, број 5. Кои се најчистите медицински причини за почеток на оваа постапка? Како медицински индикации, односно причини за поведување на ваква постапка е подолготраен стерилитет, односно неможност да се добие дете подолги години за лица кои што се живеат во брак или живеат во мрачно. И кога се исцрпени сите можности на лекување, тогаш се поднесува постапката за добивање на ваучер за инвитро преку фондот. Како апсолутни индикации, утврдени со правилникот, е постоење на билатерална обструкција на тубите, односно потврдена непроводност на туби, или пак правена хирушка интервенција при која што е направена оклузија или отстранување на туби. Исто така, како индикација за поведување на оваа постапка и постоење на ендометриоза, која што при направен хирушки третман и
и понатаму постои неможност за остварување на бременост. При постоење на полицистичен овариален синдром, ако се направени сите терапевски третмани на оваа состојба и доколку и понатаму постои неможност за пременување. Покрај тоа постои машки фактор како индикација за остварување право на инвитро на товар на средствата на фондот. Тоа се потврдува со спермограми, каде што има абнормалности во спермограмите, постоење на ниска концентрација или пак постоење на морфологија со низок процент на нормални сперматозоиди, односно под 4%. Како можност за остварување на право на инвитро при постоење на машки фактор е и азоспермија, односно кога со спермограмот ќе се потврди дека нема сперматозоиди во спермата, но меѓутоа сето тоа треба да биде со направени дополнителни исследувања кај мажот и направена патохистолошка анализа, односно потврдено со патохистолошка анализа. Исто така како една од причините за постоење на неплодност е и намалена оваријална резерва, која што како причина може да биде предвремена менопауза или пак намалена оваријална резерва поради завршување на репродуктивниот период. Во тие случаеви кај жената има утврдена високо ниво на фоликулостимулирачки хормон, ниско ниво на антимилериан хормон и ехо наот мал број на фоликули. Кога ги споменавте правата, кој се може да биде корисник на ова право? Корисник на ова право може да бидат лица кои што живеат во брак, односно имаат формирана брачна заедница, лица кои живеат во брачно, тоа се потврдува со лицата кои што се во брак, тоа го потврдува со тоа што во административната документација доставуваат венчаница. Тие кои што живеат во брачно, потребно е да пополнат изјава заверена на нотар за период на вонбрачно живење и како право дозволено е и деловната жена, односно како што се исцрпени сите можности за лекување, таа нема партнер, но меѓутоа може да поднесе барање за добивање на ваучер за инвитро оплодување со донор сперма, а од останатата покрај медицинската документација потребно е да достави и податок дека не е одземена работната способност и не е одземено родителското право. Благодарам многу што граѓански ни ја доближивте оваа тема која е за жал проблематика во многу семејства и верувам дека доколку до нашата редакција пристигнат дополнителни прашања, повторно ќе ви се обратиме. Ви благодарам и на вас за разговорот. Се надевам дека бар малку ви помогнавме во она што значи животен пат на многу од семејствата. Се надевам дека со ова придонесавме да едноставно го олесниме патот со кој што ви дадовме одговор на многу од прашањата.